Денес е среда, 4 септември 2024 година, 248-иот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 118 денови. Сонцето во Скопје изгреа во 6 часот и 3 минути, а ќе зајде во 19 часот и 2 минути. Денот трае 13 часа и 2 минути. Месечината, која е во фаза на млада месечина, ќе изгрее во 7 часот и 9 минути, а ќе зајде во 19 часот и 40 минути.